Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Во Република Македонија имаше уште една афера со продажба на непостоечки станови со ефтина цена. До кога кај нас вака? На иста финта пак да се ќарат милиони, а стотина семејства економски да колабираат. Нели ни доаѓа памет? Ха, додека има овци, ке има и волна. Значи народот е лаком. Човечко толку никогаш не е наситно, значи ние прво што викаме леле со ефтини пари, леле вака, леле така. Ако не знаеме, затоа постојат адвокати. Може би ќе платиш, меѓутоа ќе се распраша и ќе види и се ќе провери, па тогаш тој момент треба да се одлучиш. А ние сакаме поевтино да поминеме, меѓутоа ефтината манџани кучиња не ја јадат. Така да? Мислам дека е нормално за секоја држава реално, не само за Македонија да се прават такви зафрканци на народот, само ние треба да се научиме да не подпаѓаме толку. Пошто реално сигурно тој во Америка се случува или не знам каде. Не е дека до толку сме катастрофа народ. Не знам, јас не знам стварно и преплашена сум зашто 3 години барам стан за купување и баш поради сето тоа ми изгледа се една голема мафија. Затоа реков редот и воспоставување на ред во секое тоа урбанистички и градежни полиња е најбитното нешто. Далавери има многу, ама до кога кајнаски успеваат истите па истите? Народов бавно учи или пак бргу заборава? Што е работата? 24 часа на ден. Секогаш со вас. Радио Илинден, Мелбурн.